Навршуваат 20 години од загинувањето на Душко Синадиноски од село Ратае. По тој повод Одборот на бранители му одаде почит на Синадиноски, кој што го изгубил животот на 9 август 2001 година како полициски резервист бранејќи го родното село. Од Одборот на бранители потенцираат дека сите ние треба да го издигнеме култот кон бранителите и да ги едуцираме младите за тоа што значи да се биде борец за својата татковина. Одборот на бранители, како на секое место, така и овде, положи цвеќе и го спомна неговото дело. Меѓутоа, сакам да истакнам дека на него и на Драгослав Петровски Чиче од Ратае, тоа се тие два херои, едниот кој загина 91-ва во Вуковар и овој Душко Синадиновски кој загина на местото на настанот каде што ја ставивме плочата, која што за некое време беше тргната, бидејќи не се изнајде добра волја за да тоа заживее. Бранителите нема да го остават тоа така, ќе продолжиме упорно да се изгради споменик на местото на кое што загина Душко Синадиновски, односно во близина на неговата куќа, а со тоа ќе го овековечиме да можат младите генерации да учат како е да се брани државата и која е жртвата што треба да се поднесе ако се одлучи да треба да ја брани државата. Душко Синадиновски е незаборав за нас бранителите и тоа ние ќе го докажеме и во наредниот период. Вчера пак со положување свежо цвеќе пред спомен плочата кај местноста Карпалак на автопатот Тетово-Скопје беше одадена почит и на 10-те загинати бранители од Прилепско, кои што биле убиени во заседа за време на вооружениот конфликт во 2001 година.